Искуствата од воведувањето на јавниот градски превоз во Кочани се повеќе од задоволителни. За два месеци од пробното воведување на градскиот превоз, во просек над 300 граѓани ги користеле услугите на Автоатом. Бројката на корисниците е значително зголемена во четврток, кога е пазарен ден. Одредени забелешки на јавниот градски превоз граѓаните имаат на должината на градската линија, која започнува од населбата Оризари, поминува низ градот и оди до индустриската зона. Истражувањата покажаа дека е потребно воведување на уште една линија, која патниците ќе ги носи од централното градско подрачје до индустриската зона. Пробниот период за јавниот градски превоз во Кочани се продолжува за уште три месеци: февруари, март и април. Партиципацијата од 10 денари за патничкиот билет и понатаму ќе ја обезбедува општината Кочани. Информацијата за јавниот градски превоз ќе се најде на седница на Советот на општина Кочани кон крајот на месецот, со што и советниците ќе можат да дадат свој придонес во утврдувањето на втората линија, која е толку потребна за граѓаните кои работат во индустрискиот дел на градот.